Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Изликувањето на дебати, мислам дека тоа е доволна причина да изгубат 100-0. Човек што не може да се дебатира и да се ги соочи с аргументите со политичкиот противник, не знам што има да бара во политиката. Во основа, слободни избори има, ако има информирани граѓани. Дали очекувате вжестување на... И ако има контролирани медиуми на медиумскиот пазар, повеќето се поприлично со слични наслови, со слични пораки про власта, како луѓето со заврзани очи, со затворени уши ќе изберат што може, што... Мислам дека ќе се зголеми еуфоријата за опозицијата. Повеќе насилство, повеќе... Тоа веројатно не ми е... Непозакувани работи, очекувате? Па мислам дека ако Груевски види дека колата му оди надолу, не е исклучено некој хаос сценарио. Се надевам дека тоа нема се случи. А ви че везе? Молам? А ви че везе? Па нема полуги и алатки за таква работа. Полугите и алатките се кај него. Од другата страна видовме што може да се направи. Може да излезат луѓе на улица и да протестираат. Ноќен експрес на канал 77.